Usvojen gradonačelnik Vonidala na 15.4620 жители на општина Дебрца ќе избираат дали се за или против изградбата на регионална депонија во селото Годивје. Референдумот следи од како жителите на ова општина излегоа на протести, а на последната 58 седница советниците рекоа едногласно да за одржување референдум на денот на локалните избори, со цел да се спречат дополнителни трошоци и Министерството за секогаш да ја утврли одлуката за изградба на регионална депонија. Да има референдум. Меѓутоа, јас сега слушнав дека ќе има референдум. Али референдумот треба да има добра подготовка, населението да биде упознато. Дебрчани очекуваат масовна излезеност во недела за референдумот да биде успешен. Велат дека со него ќе се спречи актуелната или која било и на власт да предлага локација за изградба на регионална депонија во Дебрца, која инаку важи за најчиста општина во регионот. Тоа е најздравото еколошко место во Македонија и ако го упоредиме со едно здраво новороденчно дете, да му обризгате серум од 100 кубици бактерии. Инаку револтот кај населението настана веднаш после одржаната јавна расправа во Охрид, кога Министерството за животна средина летово го презентираше проектот за управување со отпад во југозападниот регион, а како најидеално решение беше изградба на регионална депонија според сите еколошки стандарди. Од 12-те понуди локации, како најсоодветна беше избрана онаа кај селото Годивје. И после протестите на жителите кои бараа промена на локацијата, Министерството не соопшти одлуката, па тие сега со помош на референдум ќе бараат итно целосно поништување на проектот.